Го ставам на гласање кандидатот доктор Александар Марковски. Кој е за да биде избран за директор? Кој е против? Кој е воздржан? Значи, 0 за, 0 против, 9 воздржани. Се констатира дека кандидатот доктор Александар Марковски не го добри потребното мнозинство. Продолжуваме, значи, по азбучен ред, судија Олја? Доктор Миријана Лазарова. Значи, по азбучен ред доаѓа доктор Миријана Лазаровска-Трајковска. Кој е за да кандидатот доктор Миријана Лазаровска-Трајковска биде избрана за директор? Еден, два, три, четири. Четири за. Кој е против? Никој против. Кој е воздржан? Два, три, четири, пет воздржани. Констатирав дека професор доктор Мијана Трајковска не го доби потребното мнозинство. Да пристапиме кон гласање за третиот кандидат, доктор Наташа Габар Дамјановска. Кој е за овој кандидат да биде директор? Осум кандидати за. Кој е против? Кој е воздржан? Еден воздржан. Констатирам дека професор доктор Наташа Габар Дамјановска со двотретинско мнозинство е именувана за директор на Академијата за судии и јавни обвинители Павел Шатев. И честитаме на професорката.